Нови 150 паркинг позиции во центарот на градот ќе добие Штип оваа година, најави градоначалникот Иван Јорданов. Две паркинг позиции на повеќе нивоа се планирани да бидат изградени во централното градско подрачје. Едната е веднаш позади административната зграда на општина Штип, другата паркинг позиција е кај зградата Промаја на три нивоа. Верувам дека и со изградбата на платформа која што е најавена на оној дел од коритото на река Отиња кој што не е уреден и кој што не се користи како пешачка зона, ќе се зголеми паркинг просторот за некаде околу 40-тина паркинг возила и со тоа, заклучно со претходно споменатите проекти, ќе добиеме некаде повеќе од 150 паркинг позиции во централното градско подрачје во рамки на оваа 2025 година. Ова според Јорданов значи Сите активности кои што се превземаат, а кои што пред малку ги напоменав, изградбата на новата сообраќајница, изградбата на три локации за паркирање, верувам дека ќе придонесат во подобрување на состојбата во централното градско подрачје по однос на потреба од паркирање и транзит на автомобилите кои што се во постојано поголем број во годините кои што доаѓаат. Штип се одлучи за еднонасочен сообраќај во центарот на градот од следниве причини. Ние во насока на подобрување на состојбата на прегледност и движење на возилата, направивме и една сообраќајна студија која што покажа дека еднонасочното движење, доколку се почитуваат сообраќајните правила, е многу побрз проток на движење на возилата, затоа што нема точки на комуникација и директна комуникација, како што е двонасочното движење. Со новите 150, Штип ќе располага со 1150 паркинг места, што според бројот на возила е добар просек.